Зборуваме во следниве неколку минути за проектот на Патот за поддршка на уметниците во Куманово. Овде со нас е председателот на организацијата АБЕР, Дејан Георгиевски. Добро ви утро и добро ни дојдовте во Македонија наутро. Добро утро, добро ви најде. Како ќе успееме да ги анимираме уметниците во Куманово, ако не преку тоа да ги пратиме на еден вистински пат? Кажете ни збор два околу овој проект. Да, па проектот на Патот, кој што се изведува од локалната акциона група АБЕР, е подржан со грант од Швајцарската амбасада. Се јавивме на повик на кој што требаше да се даде подршка на уметничкото творештво со акцент на младите и независни уметници. Локалната акциона група АБЕР е група која што делува во руралните средини, така што моравме да направиме компромис помеѓу самиот повик и подршката која што треба да ја дадем и областите на нашето делување. На Патот го носи тој наслов за поради две причини. Првин, тоа е името на еден од најпознатите романи на бит генерацијата од Джек Керуак. Меѓутоа и друго, ни беше идејата да увидовме ние кога работиме во руралните средини дека многу се пусти во смисла богати се со културно наследство, меѓутоа многу малку се изрекламирани и многу малку може да се анимираат луѓето додека да стигнат до самите локалитети или споменици. Така што идејата на овој проект беше со таа поддршка уметниците на крај да дадат нешто и за околината во која што живеат, односно да се постават инсталации покрај самите патишта кои што водат до културно-историските споменици и на тој начин да се анимираат луѓето кои што доаѓаат до таму. Така, добро, ајде да ги прокоментираме овие фотографии кои што сега ги гледаме. Зашто станува збор? Видовме некои платна, видовме некои сликари. Така, самиот проект има два важни аспекти. Првиот беше да им овозможиме на младите уметници, на младите луѓе во Куманово услови за творење. Значи, звучи чудно, меѓутоа денеска во 21 век тие многу тешко се снаоѓаат, поготово со материјални средства, за да се реализираат себе си и својата креативност. Едни од дел од проектот на Патот е токму тоа. Најдовме канцеларија, всушност тоа е цела куќа која што се користи за потребите на младите уметници. Со донацијата од Швајцарската амбасада купивме средства кои што им се потребни на нив за творење и тие доаѓаат тука и се собираат. Идејата е да се собираат младите луѓе на едно место, нормално, да творат, меѓутоа исто така и да разменуваат идеи, да станат еден генератор, една сила на сега за сега на Куманово како град. Меѓутоа се надеваме дека овој модел ќе го земат и другите градови и дека ќе може да се развие уште повеќе. Крајно би било многу убаво и општината и било кој што се чувствува одговорен дека треба да е подршка на младите уметници, да види дека со сосема мали средства, со сосема мала подршка за нив може да се направи многу, а верувате дека тие ќе можат да вратат многу повеќе. Значи, нивното враќање кон општеството е вториот аспект на овој проект. Значи, првиот е да се собираат, да стварат дела и да разменуваат искуства. Вториот дел од проектот ќе биде еден интерен конкурс на сите оние кои што учествуваат, односно кои што доаѓаат во ова куќа да творат, интерен конкурс во кој што тие ќе треба да представат скици и идеи од областта на така наречената public art или јавна уметност. Значи, на крајот сите тие ќе треба да реализираат по едно дело кое што ќе биде поставено во просторот и кое што ќе биде нормално надвор од галериите, ќе биде достапно за сите и на тој начин тие ќе го и разубуваат просторот, меѓутоа и ќе допринесат за неговата функционалност. Например, не се тоа само уметнички инсталации, не се тоа само графити или мурали, тоа може да бидат и уметнички дизајнирани корпи за отпадоци, уметнички дизајнирани клупи, се она што мисла дека може да биде и функционално, и креативно, и да може да се реализираат на тој начин. Значи, тоа ќе биде како финален дел од самиот проект. Дали Куманово има младински културен центар? Нема младински културен центар. За жал, јас кога раснев, еве да кажем, и во средно училиште и после на факултет, можам да кажам дека културниот живот беше многу на позавидно ниво од колку што е сега. Значи, ние можеме се гордееме со некои алтернативни групи, алтернативни бендови, уметници кои што за жал го на актери, да, секако. Да, и од моја генерација, Сашко Коцев, например, многу познат актер сега, кои што за жал го напуштија Куманово. Токму поради тоа што не најдоа клима и услови за творење во Куманово,
Така што верувам дека ова куќа која што сега функционира како еден локален хаб, како еден зародиш за стварање на креативни идеи, ќе прерасне во еден културен центар кој што подоцна само ќе се шири. Нормално, ние сега го даваме стимулот за такво нешто. Ова е држава со воспоставен систем и треба, пак ќе кажем, одговорни институции да се нафатат на тоа и да може такво нешто да се реализира. Тоа би било, веројатно, најголемото достигнување на овој проект, ако некој види дека има корист од младите уметници. Ја верувам дека на крајот на проектот сите ќе видат дека и те како тие се корисни за општеството. Другиот аспект е исто така дека сакаме да дадеме стимули на малите и на средните бизниси, на малите и средни предпријатија да видат дека може да имат многу корист од креативноста на младите уметници. Например, ние ќе направиме неколку билборди за угостителските објекти кои што се во Куманово ќе бидат уметнички концепирани, така што ќе привлечат внимание и ќе верувам дека ќе привлечат и поголем број на посетители. Во разговори со собствениците на угостителските објекти видовме дека тие се заинтересирани за уметничко редување на ентериерот, надвор од оние стандарди, етно приказна и такви работи, значи се заинтересирани за поуметнички пристап во уредување на нивниот интериер, така да верувам дека и тоа ќе биде искористено како продукт од овој проект. Ќе го заокружиме разговорот со интересот за младите во Куманово токму за уметноста. Колку мислите дека овој проект или проект слични вакви проекти ќе придонесат да заживе ете овој тип на уметност за кој што зборувавме и младите да се пронајдат во она што можеби сака да биде нивна идна професија. Јас реков дека Куманово има голем креативен потенцијал и дека отсекогаш го имало тој креативен потенцијал. Ние се насочивме сега кон Public Art затоа што мислиме дека ќе има најмногу ефекти за да општеството ја види важната улога која што имаат уметниците во самото општество. Меѓутоа, реков дека ова канцеларија нуди поддршка и на секаков друг вид на уметност. Значи, тука имаме бендови кои што пробуваат, имаме мини театарски групи кои што сакаат да прават проби, фотокино клуб Козјак исто така се интересира за овој простор и верувам дека ќе направиме изложба со нив, така што мислам дека ќе ги собереме сите млади креативни сили во Куманово и ќе го искористиме нивниот потенцијал и како што реков тоа ќе биде стимул за нивна понатамошна поддршка од различни проекти или пак најубаво би било институционална поддршка да добијат сите тие. Така. Јас ви посакувам многу успех понатаму. Се надевам дека повторно ќе ни дојдете во емисија и ќе ни кажете збор два околу резултатите од целиот овој проект после неколку години или неколку месеци. Ви благодарам за гостувањето. Благодарам и на вас за поканата.